Почитуван подпредседател на собранието, почитувани пратенички и пратеници, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Го заокруживме процесот, го заокружуваме процесот на реконструкција на владата преку изборот на нови министри. Конкретно денес имаме можност, шанса, јас би рекол, обврска да креираме подобра, поуспешна и поефикасна влада која целосно ќе продолжи да ги реализира поставените цели и задачи. Да добиеме влада која на вистински успешен начин ќе продолжи да ги решува проблемите на граѓаните, која ќе генерира и која ќе покажува успех. И веднаш на почетокот сакам јасно да констатирам кој ќе биде идентитетот и карактеристиките на новата влада. Стабилност, ефикасност, успешност, работа и честност. Сојуз за Европа, Европска Македонија и Европска перспектива. Исто како што започнавме пред една година и успеавме и успеваме. Сега со дополнителен елан, поддршка и полн и подсврст капацитет. На сите ни е јасно дека живееме во време не време. Во време на целосна европска безбедносна, енергетска и инфлаторна криза. За мене и за владата токму во вакво време се покажува и докажува кого го бива, кој мисли и работи за граѓаните, кој може да овозможи стабилност и раст. И тоа е клучно. Бидејќи и граѓаните, и компаниите, сите, сакаат и бараат стабилност, известност и предвидливост. Сите ние сакаме да видиме секој ден дека државата и во вакви невидени услови функционира, ги остварува своите основни функции, но и поважно креира раст и развој. Ова е време во кое се бориме и внатре и надвор со објективните проблеми, но и со факторите кои посакуваат државата да стагнира, да уназадува, да пропаѓа. Да, ова е јасна борба на две стварности, на две насоки, на две доминантни структури. Првата ја застапувам и ја предводам како премиер, како најодговорен. И јас, и ние, владата, коалицијата, сме на страната на прогресивното и на просперитетот. На патот на чесно, макотрпно, посветено и фокусирано решавање на старите и на новите проблеми, на напластените историски проблеми и новите предизвици. Со разум, со знаење, со добра верба, со честност, со визија и насока кон заедничко европско семејство. Со почит и целосна заштита на традицијата на македонскиот вековен и цврст национален, јазичен и културен идентитет и посебност, како темели за постоењето сега и за секогаш. И со политики на градење на пријатели во регионот и во Европа, и со профилирани политики за единство, обединетост и работа за европски стандарди, за подобра економија, за подобар животен стандард, за борба против криминалот и корупцијата, за воведување и постоење ред и поредок во државата на сите нивоа. Јас тоа го ветив пред една година. Затоа работев со мојот тим и од тоа нема да отстапам за било што, за било кого и било кога. И како премиер, и како граѓанин, и како човек кој со своето семејство бил и ќе остане во Македонија. Сосема сум свесен дека многу внатрешни фактори со надворешна поддршка работат на сето спротивно. И знам дека работе и работат, посакуваа и посакуваат државата да биде во хаос, да има што е можно повеќе проблеми, да се растураат работите, да има очај, неверување и црнила. И затоа веднаш велам, тоа нема да помине, нема да дозволиме тоа да се случи. Не заради нас, туку заради државата и заради граѓаните. Ние мора да продолжиме да работиме и да постигаме успеси и резултати како и досега. Енергетската криза се менаџира успешно со стабилно секојдневно снабдување со електрична и топлинска енергија по најниски цени во регионот. Не само што ја задржавме цената, туку ја намаливме, а дополнително и започнавме да извезуваме електрична енергија во најтешкиот месец јануари.
Во само една година инсталирани се нови капацитети од над 150 мегавати обновливи извори енергија. Тоа не е само енергетска трансформација, туку енергетска револуција која државата не ја видела со децении. Го сменивме предходниот погрешен модел на субвенционирање на земјоделците и за промена како што треба, започнавме да ги финансираме и тоа авансно вистинските земјоделци, за да направиме државата и независна во снабдувањето со земјоделски производи и храна. Во 2022 година исплативме рекордна државна помош во вредност од 23 милиони евра кон 410 компании, што вработуваат над 27 милиони вработени. Во најкризната година во Европа имаме и рекорден износ на странски директни инвестиции во износ од 430 милиони евра во технолошко-индустријските развојни зони, во кои што се отворени нови 2300 работни места со плати по високи од државниот просек. Реализирани се 90% од планираните капитални проекти лани, што е највисок остварен процент во претходните 10 години, со највисок историски износ од 465 милиони евра. Направивме историски највисок пораст на минималната и просечната плата. Направивме историско највисоко и системско одржливо зголемување на пензиите преку 10% и дополнително ги помагавме пензионерите во текот на целата година. Успеавме конечно после десетини чекање да ги обочнеме преговорите со Европската Унија и истите ги водиме на македонски јазик без никакви ограничувања. Денес, како што треба и доликува, македонскиот јазик е рамноправен во Европската Унија и во живо, и на хартија. Е тоа е вистинската, исправната, успешната, правилната, вистина, реалност и вистинска, разумна и патриотска страна во државата. Така се брани, така се сака, така се води држава и така се почитуваат незините граѓани. И така треба и да продолжиме со зајакното мнозинство по трасираниот пат, по европскиот пат. Во изминатите, а веровам и во следните денови, во оваа сала веровам ја гледате разликата. За тоа што го сработивме, за што констатирав пред малку, лидери и заслужни се претениците и министрите од мнозинството. За што зборат и како се однесуваат, што посакуваат другите од опозицијата, гледате и слушате самите. Иако многу искрено, добронамерно, заради државата, заради што како држава ни треба обединување, понуди врака за соработка со опозицијата, понуди можност за заедничка работа, за жал истата беше одбиена. Опозицијата предводена од левица, во која мозокот е левица, а извршителите се ВМРО-ДПМНЕ, повторно покажува само гнев, црнила, закани и празни фрази. Не само што не помагаат, не само што не нудат алтернативи, туку тие и одмагаат на државата. Нема мнение и на владата, туку одмагаат и работат против државата и граѓаните. Посакуваат и работат да има проблеми, посакуваат и работат како што тоа го прават антимакедонските фактори надвор, секој ден да биде пропаст, проблеми и кризи. И за жал несватливо и неприфатливо за секој разумен човек се радуваат кога има проблеми. Тоа е нивен избор. Да останат во скутот на криминалот, да се топлат во криминалните фотели од минатото, да се борат за амнестија на криминалот, да формираат бугарски клубови низ државата, да провоцираат конфликти. Најлошо и најопасно да го делат македонското ткиво, да ги делат граѓаните, да создаваат поделби, да ја блокираат државата на патот кон Европската Унија, а со цел да ги зачуваат или стекнат новите криминални пари, бидејќи за нив само тоа е свето. Е против тоа се бориме ние. И нема да дозволиме оваа структура со главата на левица, а телото на ВМРО-ДПМНЕ повторно како во минатото да ја уништува државата. И за таа цел денес, почитувани граѓани, го зголемуваме парламентарното мнозинство, формираме нова, постабилна и поуспешна влада и со влезот на Алијанса за албанците и со избор на нови министри и заменици министри. За да можеме во оваа 2023 година да продолжиме да работиме како што ветивме и како што остваруваме. За да можеме веќе следната недела да констатираме нов пораст на минималната плата од над 20 000 денари. За да констатираме дека го исполнивме даденото ветување и многу порано за просечна плата од над 34 000 денари. За да констатираме факт дека пензиите во март ќе пораснат за 8,4 дополнителни проценти. За да продолжиме со инвестициите во патната и железничката инфраструктура и особено важно да ја започнеме изградбата на коридорот 8 и коридорот 10Д.
за да постигнеме рекордно високо ниво на капитални инвестиции, да го исполниме ветувањето за дополнително зголемување на вработеноста и намалување на невработеноста. За да граѓаните видат дека во 2023 година ќе се инсталираат обновливи извори на енергија од 300 мегавати и преку домашните инвеститори, но и преку влезот на светски реномирани компании од Германија и Франција. Е затоа државата е поддржана од руските пријатели и партнери и на политичко и на економско ниво. Затоа нашиот кредитен ризик е намален и меѓународните инвеститори веруваат во економијата, во политиките и во еднината на нашата држава. Во единствената европска еднина, за која и покрај сите блокади внатре и надвор, ние ќе продолжиме да ја создаваме сега, веднаш, со Европскиот сојуз и со Европската коалиција. И во исто време да започнеме да го воведуваме европските стандарди дома, во нашето секојдневие, за да ги елиминираме криминалот и корупцијата, да го сузбиеме непотизмот и личните интереси, да ја вратиме вербата дека има честни, одговорни и работливи политичари. И такви политики ќе спроведуваме, за да државата и јавната администрација, сите институции работат и по устав, и по закон, но и со етика и одговорност. За да знаеме дека доброто сме го надградиле, а лошото и незаконското сме го санкционирале и исконениле. Јас во ова цврсто и искрено верувам. Затоа се нафатив и да работам. Затоа денес и предлагам и ја барам довербата од претениците, но и од јавноста, да формираме постабилна, поуспешна и поефикасна и фокусирана влада. За мене политиката не е математика. Политиката, ако е базирана на вредности, на принципи, на верба, на одговорност, значи многу повеќе од збир на пратеници и од збир на број на министри. Од самиот почеток реков дека нема да ги делам луѓето по полова, етничка, религиозна или партиска линија. За мене или човекот е компетентен, работлив, чесен и одговорен, или не е. Тоа треба да се мери, вреднува и избира. Денешниот предлог е реконструкција, реконфигурација на влада на Република Северна Македонија. Не е предлог на партии, не е предлог на етникуми и не е предлог на поединци. Тоа е предлог за целина. Не зборам и нема да зборам за дропки, за децимали и за баланси. Бидејќи на крајот се бројат и мерат резултатите и успесите. И тоа е најважно. И ќе не биде, и верувам дека оваа година ќе биде година на позитивни промени, на позитивни очекувања, на позитивни исходи на сите полиња. За таа цел и во тоа име ја барам вашата доверба. Почитувам потпредседател на Собранието, почитувани пратенички и пратеници, предлагам да ги изберете господин Кренар Лога за министер кој ќе раководи со Министерството за правда, господин Фатмир Меджити за министер кој ќе раководи со Министерството за здравство, господин Азир Алиу за министер кој ќе раководи со Министерството за информатичко општество и администрација, госпоѓа Каја Шукова за министерка која ќе раководи со Министерството за животна средина и просторно планирање. Посакувам успешна, конструктивна седница и работа, за да бидеме ефикасни и продолжиме да работиме и реализираме како што ветивме. И благодарам на вашето внимание.